Заболени од салмонела и шигела, но како изолирани случаи, евидентирани се во Штипскиот центар за јавно здравје. Ова го покажале изолатите во лабораторијата на центарот. Изолатите ги имаме на салмонела ентеритидис, салмонела тифимуриум, спорадични случаеви се, значи не се работи за епидемии, меѓутоа отприлика неделно имаме по два случаева кои што не се поврзани епидемиолошки. Каде се тие региони? Од каде? Имаме, значи, од Штип, Пробиштип и Радовиш, подрачјето кое што ние го покриваме. Освен салмонела, епидемиолозите евидентирале и случаи на заболени од шигела. Имаме изолација на шигела флекснер кај деца кои што потекнуваат од рурални средини. Каде што проблемот е најверојатно со неадекватно водоснабдување, тоест користење на вода која што не е хлорирана. Појавата на овие зарази е карактеристична за овој период од годината, посочуваат од Центарот за јавно здравје. За сега, поради малиот број на заболени, нема потреба од загриженост кај граѓаните од евентуална епидемија. Сепак, епидемиолозите апелираат, при услови на високи летни температури, строго да се внимава од каде се употребува вода за пиење. Тоа значи, исклучително да се употребува водата од водоснабдителниот систем, а не од природни извори, бунари и слично. Задолжително пред употреба детално да се мие зеленчукот и овошјето. Одржувањето на личната хигиена, особено кај најмладата популација, да е на највисоко ниво.